Во последните 20 години коронавирусот е 17-та голема опасност за човештвото. Почнувајќи од новиот милениум наваму, речиси и да нема година без најава за блиска голема катастрофа и крај на светот. Хронолошки, црните сценарија изгледаат вака. 2002 година, западно-нилска треска ќе не убие. 2003 година, САРС ќе донесе крај на светот. 2005 птичјиот грип ќе не убие. 2009 година, смртта на човештвото му се закануваше од свински грип. 2014 година, најголемата опасност и крах доаѓаше од ебола. Во меѓувреме, имаше и неколку предвидувања за крај на светот, предизвикани од економска криза, тероризам и мигрантскиот бран. Реално, најголемите светски пандемии се регистрирани на почетокот од 20-тиот век, кога се регистрирани четири големи пандемии кои однеле многу животи и во Штип. 13-та година, кога се појавува холерата, која, да речеме, зела поголеми жртви отколку двете балкански војни, првата и втората. Потоа доаѓа 15-та година, кога имаме пандемија пегав тифус, така е во литературата. Потоа 16-та, 17-та година се појавува пандемија од маларија. Друга пандемија е планетарна пандемија, шпанскиот грип 18-та година, кој однел многу жртви. Најголемите жртви на овие простори се бележат од холерата. За време на холерата, затоа што не ја познавале клиничката слика, не знаеле како да ја запрат, санитетскиот персонал донел одлука да се ископаат дупки со вар во Штип и во свежо гасена вар уште мрда, вика, човекот го фрлаат во свежо гасена вар. Тоа е една црна дупка на санитетот. Во Штип имало неколку на Сутлак, од долу кај Новоселското школо, сега ректоратот. На неколку места завршиле полуживи. Многу порано овде коселе лепра и чума, а тогаш пишаните документи како најкритично подрачје во овој дел го посочуваат регионот на Делчево. Во периодот уште кога се викала Василево, кога градот се наоѓал на другата страна на реката Брегалница, ја фатило во 17 век чума. Од тоа место голем број на луѓе се иселуваат, бидејќи чумата и уништила голем број на население во тој регион и се префрлува на другата страна, на левата страна на реката Брегалница, каде што се наоѓа денеска Делчево. Од тој период па навака се појавувале голем број на други болести, но не со такав епидемија како што било во тој временски период. Сепак, во историјата на човештвото како најголема и најтешка пандемија останува забележана епидемијата на шпански грип, која траела од 1918 до 1920 година. Истата зафатила 500 милиони луѓе низ светот, а се смета дека однела 50 милиони животи.